На времената и организирана интервенција на јавното претпријатие Стипион овозможи улиците, коловозите и тротоарите брзо да бидат исчистени од снежната покривка. Директорот Панче Стефановски посочи дека е задоволен од активностите на терен, бидејќи изминатиот период беа исчистени сите улици во сите населени места. Во соработка со јавното претпријатие ИСАР Македонија Пат и приватен оператор се овозможи непрекинато движење и одвивање на сообраќајот во зимски услови. Мора да напоменам дека Штип беше градот со најобилни снежни врнежи на целата територија на Република Македонија, со снежна покривка од над 40 сантиметри. Со оглед на количината на снег, кој за многу кратко време падна во утринските часови, јас сум многу задоволен од нашата реакција. Нашата интервенција беше организирана и навремена и за рекордно време беа исчистени сите улици во сите населби во градот и беше овозможено нормално движење на возилата и пешаците. Сакам да се заблагодарам на јавното претпријатие ИСАР и на екипите на Македонија Пат, со чија помош заеднички успеавме да се справиме со снежното невреме и да го постигнеме очекуваниот ефект. Изминатата недела расфрлани се 90 метри кубни песок и 70 тони сол. Абразивен материјал и понатаму се фрла по улиците, со оглед на фактот дека температурите се ниски, наутро дел од улиците се подмрзнати. Стефановски посочи дека со оваа активност продолжуваат, се додека за тоа има потреба. При интервенциите беа расфрлани околу 90 кубни метри песок и 70 тони сол. Секако дека ќе продолжиме и понатаму да интервенираме на подмрзнатите улици во утринските часови и да расфрламе абразивен материјал. Имаме доволна залиха на сол и песок и ќе продолжиме да интервенираме се додека има потреба од тоа. Јавното претпријатие Стипион според програмата за работа има издвоено 6 милиони динари за зимско одржување на улици и патишта. Оваа сума, согласно праксата од претходните години, се покажала како доволна за да се одржуваат чисти улиците во зимски услови, со што непречено би се одвивало движењето и сообраќајот.